Почитувани граѓани, Македонија има причина да слави. Дочекавме големи настани, ги остваруваме нашите заеднички стратешки цели, нашите заеднички сонови и надежи. Концертите вечерва се покана за обединување со сите наши политички разлики околу остварените стратешки цели на нашата земја, членство во Европската унија и во НАТО. Ова се настани што ни се дадени и заслужени и за нешто друго. Да го испратиме во историјата, да го забравиме еднаш за секогаш синдромот, да го порекнуваме успехот на другиот. Затоа што секој успех е успех за сите нас, за секој граѓанин. Затоа што тоа што го направи Македонија за само една година е успех за сите нас, без разлика на политичката определба. Имаме зошто да славиме и да се издигнеме над делбите. Сега, како никогаш досега, да си подадеме рака. Сакам да ги повикам сите граѓани и да им порачам. Денеска силите што не делат не се толку силни како силите што не обединуваат. Силите што не обединуваат се датумот за преговори со Европската унија и поканата за членство во НАТО. Тоа се силите што ни ја отворија иднината. Ги повикувам сите граѓани сами да си одговорат на прашањето. Каде бевме пред една година, каде сме денеска? Македонија е слободна земја. Секој граѓанин самостојно одлучува и ќе одлучува за својот став. Ја повикувам уште еднаш и ќе ја повикувам опозицијата од сега натаму секој ден. Ајде да избереме македонската иднина, нашата заедничка иднина. Ајде да престанеме со сеење омраз, да се издигнеме над делбите и разликите. Заради нас, заради нашата држава и заради иднината на нашите и наследните генерации. Благодарам.